из утрината слегов во вените на својата крв. И оттаму го излеков последниот атом од својата болка. Па сега тебе ти го подарувам. Без завештание. Бидејќи знам дека никаде мојава душа нема да најде засолниште. Кога со камши ке изгонете од твојата. Ова е последно. Бидејќи по крвта, ништо не останува. Ке процветаат траги од мојата крв, како крин под бакнежот на април. Колку и да се тие мисли сакати, и колку ти на ова да се смееш. Ја секој ден, се повеќе и повеќе, доаѓам до убедување дека сте вие таинствена жена. Со тоа ја објаснувам вашата резервираност. Па сепак, одете, барајте антологијата на болката. Во неа ќе го најдете распукнато моето срце. Одете, а портретот од оваа слика ќе сведочи за моите соништа. Изутринава, во мојата одаја за блескот и божество. Изутринава зашуме симфонија со сите мртви нешта во неа, твојата слика им даде здив. О, ти аморфност на сонот! Досега не умеев да плачам, но изутринава солзите за прв пат ми го натопија кревецкиот чаршав. Ох, колку беа сладки и утешни! Тие и во иднина ќе бидат масленце за кандилото што гори пред твојот лик, не баре пред икона. А на тебе, бесклена благодарност за се. Колку годе од овие намрштени денови да поминат, се подлабока трага останува во мојава душа. И се повеќе, станувам роб на казаматот на русата коса и двете усни. Јас, кој презира цел еден свет и се бори против него, на она за која го продупчив собственото јас, со почетните букви на незиното име, на која и подарив и својата душа и се, и се, а која ми подари ништо, проклетство, срам, подбивање и болка. Па сепак ме боли и тоа што го знам, дека во незините очи повеќе свети фенерот на лагата од што во моите, и дека и таа е жртва. Ме боли, бидејќи до безумство ја сакам. Полмок, тивка, маѓосна, како руса коса. Распеаните ѕвезди се гоштеваат заедно со мене. На горниот јарбол закачени како обелиск додека морето шумоли, шумоли, ах визи, сон, ме следиш и овде сенко на мојот ум. Низ оваа ноќ додека плаче крвта во моите вени, по оние лудо прокоцкани дни, со крик од болка и пламена љубов по две очи, и две усни. Подсмевај ми се, речи ми дека сум луд. Ох, што можам, тоа крвта ме гони. Немате причина да се плашите од мене, ниту пак толку да ме презирате. Сетете се само, јас вам ви го подарив неблагородното чувство. Љубовта. Зарем е злосторство да се сонува по вас? Господе мој, ако навистина нешто ми е горчливо во животот, ако е најболно, зошто не ми напишавте барем неколку збора? Зошто ли останавте неми на моите преколнувања? Зарем сум ви толку одбивен, та престанавте и да ме поздравувате? Кој ли е тој што стои зад вас? Вашата совест или некој тутор? Кој? Ох, Господе мој, кога би знаел дека е тоа пламен што од очите вечерва во примраков ви светка. Ве поздравува, Рацин.